Од понеделник до петок јавната општинска установа Библиотека Искра со повеќе активности ќе го одбележи славењето на Меѓународниот ден на литературата за деца, другарувањето со книгите ни е песна, фестивал на децата, книгите и музиката. Програмата започнува во понеделник, за кога од 11 часот и 30 минути ќе биде отворен сајмот на книга на издавачката куќа Чудна шума, кој ќе биде сместен во просториите на јавната општинска установа Библиотека Искра. Истиот ден од 11 до 14 часот ќе биде отворена ликовна работилница на тема „Книгите ни даваат крилја да се вивнуваме секој ден“, меѓународна порака по повод 2 април. На ликовната работилница ќе учествуваат ученици од основните училишта во Кочани, под менторство на професорката Слаџана Гаврилова. Истиот ден во понеделник, со почеток во 12 часот, е планирано да се одржи фестивалот на децата, книгите и музиката во Мултикултурниот центар. На фестивалот најпрвин обраќање ќе има градоначалникот на општина Кочани Љупчо Папазов, потоа афирмација на меѓународната порака на овогодишниот покровител по повод 2 април, на која ќе учествуваат ученици од Средното општинско училиште Љупчо Сантов и Основното училиште Свети Кирил и Методи, Основното училиште Раде Кратовче и Основното училиште Никола Карев. Потоа ќе им биде приредена музичко-ритмичка композиција на учениците од јазичниот центар Амичи. Истиот ден ќе бидат промовирани и книгите за деца „Ута од планините“ и „Невидливата куќа“.